и добре дойдохте, драги гости. Радуваме на вашето присъство и се надеваме дека ќе го задържиме вашето внимание со нашата програма. Ова наша прослава ќе ја започнеме со учениците од второ отделение, кои ќе ни се представат со песните. Не е исто како Ланика, Ковино и Англиската азбука од учениците од трето отделение. Thank you.
Se sinta, se deixa, se deixa.
I'm gonna get you.